Сега не знам дали се сменил нешто ставот, ама МТВ пак нешто се амбицираат емисии да правеле за ова. Нема да прават. Како? Нема да прават. Сеа, Лиле, ако продолжи така, може да лета од МТВ. Овде човек се чувствува, ја понекогаш се чувствувам како у касарна да сум. Кога ќе пуштиш МТВ, имаш дневна заповед. Па ти кажува, трчај два круга околу зграда, диши слободно. Срцето отвори го. Пет склека направи. Жената вчера легна ли со нејзе? Да. А трето дете направи, немој да не си заборавил. Абортирање никако. Еве сега ќе стигнат субвенции. Знаете ли на што ни личи нас јавниот сервис? Знаете ли како се вика режимот во кој што полицијата и медиумите соработуваат? Има само едно име. Не е битно дали е црвен или црн. Тој е тоталитарен по дефиниција. Во нормално општество медиумите ја внимаваат на полицијата, а не соработуваат со неа. Се сеќавате на случајот Мартин Нешковски, ќе немаше кој да јави дека човек беше убиен на плоштадот. Ако медиумите не се слободни, ќе почне да не снемува еден по еден и да не јаде црна темница. Тоа не смееме да им го дозволиме.